Нема откажување од повисок животен стандард за сите. СДСМ ќе обезбеди простеча плата од 1100 евра и минимална плата од 600 евра, кои со влезот во ЕУ ќе достигнат до 1300 евра, односно 800 евра. Нашето ветување е реално и осварливо. Во претходниот мандат ветивме простеча плата од 500 евра и не само што го исполнивме тоа, туку успеавме да ја надминиме простечата плата која достигнува 650 евра. За скоро три пати ја зголемивме минималната плата која сега изнесува 22.500 денари. Не може да има повисоки плати без силна домашна економија. Затоа планираме 180 милиони евра директна финансиска поддршка за домашните компании за инвестиции во производство и поттик на економскиот раст со 3,5 милиарди евра јавни капитални инвестиции. И ова наше ветување е реално осварливо. За поддршка на приватниот сектор, во време на кризата обезбедивме 492 милиони евра. Свесни сме дека нашите граѓани заслужуваат повисок животен стандард на ниво на жителите на земите членки на Европската Унија. Имаме конкретен и издржан план како ќе го постигнеме тоа.